Мрежав ќе започнеме и со навистина убав разговор и со ексклузивен гостин ова утро во студиото на Македонија денес. Ова е личноста која што годинава навистина постигна бројни успеси, го достигна врвот на Европа предводејќи го ракометниот клуб Вардар, но многу порано од тоа јас мислам дека ги освои срцата на сите во македонската јавност заради тоа што нели една посебна личност, во него постои една непосредност и голема скромност, која што значеше дека веднаш по неговото доаѓање тука во Македонија, навистина доби поддршка и почитување од комплетната македонска јавност. Навистина ќе ми биде многу драго да зборуваме за ова успешна година, лично за него, за сите успеси кои што ги донесе на Македонија. Ова утро заедно со нас му посакувам добри ден на господинот Раул Гонзалес. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, фала ново. Како се чувствувате ово утро во нашето студио? Супер, супер. Многу рано са мене, ама тука сум. Да, крај на 2017 година, дали може би ова е до сега за вас најуспешната година во животот? Да, да. Јас сум тренер само 3-4 години и ова се сона беше одлична, што повидме се, повидме Лига на Чемпиони, Сеха Лига, Македонска Лига, повидме се и се соната беше најдобрата. Да, ева го празничниот период, меѓутоа во овој момент за вас поминува и работно, но сепак најдовте слободно време за Божик, бевте дома, така да. Бевте во Шпанија и таму ги поминавте празниците, па како си ги поминавте празничните дена? Да, е како тука, ама јас треба да патувам, што таму има мојата фамилија и јас треба да бидам со нив. Сега е нова година, ке патувам внутре и ке дојдам тука први во јануар. Тогас јас треба да бидам со фамилија, сите имат пауза, 2-3 дена и една недела ке се припаме се. Да, каква е таму атмосферата за овие денови? Знаеме дека околу 25-ти, таму е таа посебна и убава атмосфера за Божик. Како вие се чувствувавте тие денови додека бевте дома? Многу добар, зашто таму секогаш треба да биде со фамилија, со пријатели, јас сум тука цела година, тогаш кога одам таму, сум со фамилија, со пријатели, јас се чувствувам многу добар. Да, ви не достига ли фамилијата, вашите најблиски, родителите, братот, заради тоа што немате многу често шанси во текот на годината да се враќате дома? Тоа е секогаш кратко, 1-2-3 дена. Да, ви не достасува ли малку повеќе да бидете дома со најблиските, со семејството? Е, ама животот е така, немаме многу време. Јас сум тука 5-4 месеци, тогаш кога патуваме таму немаме многу време, зашто имаш 3 дена на пример, ама треба да патуваш и цел ден треба да бидеш авион и ама нема време, ама е така и е така. Да, сум прочитала во некој од вашите интервјуа дека вие всушност не сакате премногу да патувате, дека тоа ви изморува. Вистина е тоа? Да, зашто сите мислат дека кога патуваш ти уживаш многу, ама не е така, зашто кога имаш време сакаш да одмориш, ама кога патуваш треба да се мис авион и не сакаш. Зашто ние цела сезона имаме играме многу на превар и секогаш патуваш два пати неделно, например, и не сакаш да патуваш, сакаш да бидеш дома и не сакаш да правиш ништо. Единствено да одмориш и да го користиш на тој начин слободното време. Блескава година за Вардар, вие ја предводевте целата таа приказна, но сега сакам да се вратиме на моментите кога за прв пат вие ја добивте понудата да дојдете во Македонија и да го предводите Вардар. Каква беше вашата прва реакција кога го слушнавте тоа? Јас не знам ништо околу Вардар, не знам ништо околу Македонија. Јас му се јавив на Алис Дусевајас, што и грасе тука. Тогас он ми вјасни се, јас не верував дека клубот беше така, зашто клуб за мене Вардар има многу добра атмосфера, се работи тука одлично. И тогас јас одлучив да дојдам тука и јас сум многу среќен, зашто за мене Вардар е се. Јас се познав да бидам тренер тука и се беше супер. Тогас треба да се заблагодарам се на Вардар. Да, тогаш сакате да кажете дека не се двоумевте, дали сакате да дојдете овде како не, ја прифативте јас мислам дека тука работеме сите многу добар, имаше многу добра атмосфера, ама не ова сезона, што секогаш имаме успех, што и кога јас стигнав тука прва година, имаме шанса да играме Final Four, една минута до крај, кога играме тука против Флесбург, имаме 4 гола разлика за нас, и после не знам што се случи, ама не постигнаме да видиме на Final Four. Ама секогаш имаме шанса да играме, кога играме против
Беспрени против Келсе, четвърфинале, сега речи си, ама ова сезона беше... Безпрекорно. Одлично. Одлично. Да, Секогаш мора да постои амбицијата, мотивацијата, кое што нели во тие моменти кога се губи или кога не оди се најдобро на теренот, понекогаш знаат, може би играчите или стручниот штаб да ја загубат, но не сме да биде така. Кај вас, кога сте предводник, секогаш мора да постои. Како вие ја одржувате секогаш мотивацијата на високо ниво? Јас мислам дека јас можам да им помогнам. Јас не можам да бидам против нив, против играчи. Тогаш ние работиме иста правец. Тогаш кога се е добро, нема проблем. Ама кога имаш проблем, треба да се однесуваш. Јас мислам дека треба да се однесуваш по-добро. Защото јас мислам кога ти си професионал, кога играш тука Бардар или со Барселона или со Кил или со Париз, ти треба да имаш мотивација, ти си професионал и се кога сакаш да победиш. Јас мислам дека играчите имат ново ниво и само треба да им помогнеш, не може да одиш против нив. Ова е најпрофесионален клуб. Да, сите играчи во Вардар се навистина квалитетни индивидуалци, секој посебно за себе, меѓутоа сите тие мораат да функционираат заедно во рамки на еден тим. Тешко е тоа да се постигне? Тешко е, што кога ти си играч, ти имаш еден проблем, ама кога ти си тренер, ти имаш 20 проблеми. И секогаш има нешто. Е тешко, ама јас имам искуство, што јас бев играч, знам како функционира се, знам како мислат сите, тогаш јас мислам дека е полесно. Ама секогаш е тешко, е многу различно кога ти си играч, кога ти си Уч. Да, можете да направите таа споредба, бевте играч. Која улога за вас е може би потешка? Тогаш кога треба да бидете на теренот и во моментот да го дадете својот максимум или тогаш кога нештата ги водите од страна? Јас мислам дека е многу полезно кога играш. Само кога играш, таму само треба да се фокусираш час и пол. Тренираш, одиш дома, одмориш, после имаш напредок, ама кога има, ти си коуч, треба да видиш со новинари, треба да видиш со сите играчи, имаш 20 играчи, имаш председател, имаш многу проблеми и после треба да се спремаш тренинци. Тогаш треба да имаш се под контрол и е тешко. Ја за мене е тешко што цел ден треба да видиш, треба да мислиш со клуб ракомет и е тешко. Потребна е навистина голема енергија за сето тоа. Да, да, да. Како ги пометите моментите кога бевте играч, за тоа може би македонската јавност знае помалку за Рау Гонзалес додека беше на теренот. Имате некои моменти посебно успешни за вас кои што ќе ги памтите секогаш? Да, кога поиме бронз медал и во Атланта со Олимпијада, за мене беше како ти си играш, кога сакаш да играш Олимпијада. И ако имаш успех, за мене беше најдобар момент. Голем успех, да. Тука сте заедно со вашето семејство, вашата сопруга и двете ќерки. Како изгледа и нивното секојдневие, со оглед на тоа што вие имате големи обврски секојдневно, набиено темпо на работа? Што е оно што тие го прават и со што се тие преокупирани во текот на нивното функционирање тука во Скопје, во Македонија? Не знам, јас тука сум со фамилија, се повеќе или помалку како во Испања. Ние си веме исто, имаме сонце, мојата фамилија тука е супер и за мене како кога јас сум во Испања, нема разлика. Например, ти кога одиш во Север, се различно, ама тука луѓето се како во Испања, ние се чувуваме многу добро, мојата фамилија, јас. Не е голема промената да се биде таму и да се биде тука. За мене е одлично да видиме тука. Што ви беше најтешко тогаш кога дојдовте во Македонија? Веќе сите знаеме дека зборувате одлично македонски, затоа ги имате сите пофалби. Меѓутоа, ете, освен јазикот, имаш ли нешто друго на кое што ви беше тешко да се навикнете на почетокот? Не. Јас сам беше јазикот. Сошто се е различно, треба да научиш, треба да имаш професор. И треба да научиш од нула, што испански и македонски е различно. Сосема различно. Да, треба да научиш се и е тешко и кога сакаш да... И ти си тренер, треба да зборуваш со сите. Тогаш можеш да зборуваш англиски, ама не коректно со што ти си тука. И кога ти си веш тука, треба да зборуваш македонски. Првите 7 месеци јас не зборувам ништо, ама сега можам да зборувам по-добро. Треба да научам повеќе, ама јас мислам дека сега можам
да тренирам по-македонски и е супер. Да, имавте помош, имавте професор, да, некој да, помагаше да, да учите македонски, да? Да, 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 да. Имав професор и научив многу. Да, научивте навистина прекрасно да зборувате македонски. Ајде сега малку повеќе за Вардар и за вашите играчи. Јас знам дека вие не сакате многу да зборувате поединечно за играчите, да коментирате како функционираат или колку се успешни. Ама ајде ве, ако зборуваме генерално, може ли да се каже кои тренинзи им се најтешки на вашите играчи? Може би најмногу ги, не би рекле ги мрзи, меѓутоа најтешко им доаѓа кога треба да одработат одреден тренинг. Има некој таков тренинг? Не те разбирам. Кој што им е најтежок? Кои не... типови на тренинзи им се најтешки на вашите играчи? Не, на почеток, што кога ти имаш пауза, кога ти имаш болето, имаш 2 месеци, после треба да тренираш многу, треба да тренираш наутро и по плане и играчите се кога се салат. Не сакат да тренират толку, ама разбират дека треба да биде така и првите 3 недели се тешки. Првите 3 недели. Колку во текот на овие години се менуваше вашата стратегија, начинот на кој што ги водевте тренинзите, се разликуваат многу од првите моменти кога дојдовте па до ден денес? Не, јас мислам дека повеќе или поранку секогаш имаш иста тактика. Ама треба да адаптира се и се спрема се, саби се против кој ке играш и е полезно отколку што мислиш. Каква е атмосферата во Вардар? Каква беше и кога дојдовте? Каква е и сега? Сега говорам не единствено на професионален план. Туку атмосферата помеѓу играчите, помеѓу вас. Има ли позитивна енергија во тимот од секогаш? Се менувало ли тоа? Ако ти сакаш да имаш голем успех, треба да има добра атмосфера. Што ти треба да работиш или ти треба да си веш 300 дена заедно и секој ден и кога играш раком и кога тренираш има многу борба со што раком е јако и треба да има добра атмосфера и имаме не треба таа атмосфера со сигурност дека нема да имаш успех ако немаш добра атмосфера. Да, неколку пати бевте навистина близко до целта да сте најдобри и да сте на врвот, но ја постигнавте токму во 2017 година. Знаете ли што беше клучно и зошто токму оваа година успеавте да бидете најдобри, а не предходно? Клучот, мислам дека ние работиме се едно многу време, зашто повеќето сите играчи беа тука лани преклани, тогаш оваа година ние сме ова сезона, минатата сезона ни поидме се, ама ова сезона само проминавме еден играч, Алекс Дусеваје, дојде Кристопанс, тогаш ние сме исти играчи и до сега победиме сите на превари Сеха Лига, Лига на Чампиони, ние сме прво место, со многу разлика со Нант и нашата ситуација ова сезона е како беше лали, тоа јас мислам дека треба да бидам задоволен, многу жекен и само треба да имаме здравја. Така е, навистина ги заслужувате сите пофалби и ги добивте од македонската јавност за овие големи успеси. Може ли да се каже во изминатава сезона кој беше можеби вашиот најтежок противник? Имаше ли некој од кој што најмногу стравувавте? Како вашата екипа ќе се справи со него? Јас мислам Париз Сан Јерман, со што ние си играме финал, има притисок, има тензија, ние веќе сме надмнати, ама имаме многу голем успех, со што не со што победиме Лига на Чампиони, со што Лига на Чампиони Final Four игра се Беспрем, Париз, Барселона, ние си играме проти Барселона, победиме, со Париз победиме и проти Беспрем ние си играме финал Сеха Лига. И ние победиме со многу разлика, ја мислам дека и си играме против сите и победиме на сите, не имаме среќа и не и си играме, например, против Флесбург и си играме четвер финал. Тогаш, јас мислам дека минатата сезона и си играме против сите, победиме на сите и ние сме чампиони со тоа. И се играме против сите и победиме на сите. Да, навистина го заслуживте тоа. Вие споменавте некои моменти над превари, каде што само неколку минути се доволни да изгубите. Како Раул Гонзалес всушност ги поднесува поразите, тие моменти кога ете, малко фалино се случува Вардар да изгуби? Кога губиш,
јас мислам треба да се одржуваш малце подобро, ама јас се лутам многу, ама не знам, се што е различно. Понекогаш ти играш многу добар, губиш, и понекогаш не играш толку добра и победиш. И треба да разликуваш кога ова момент е лошо, е добро, е различно, не знам. Знаете некогаш навистина многу да се налутите, да викате на своите играчи? Како не, ама не можам да видам, кога има многу луѓе, не можеш да се однесуваш така, јас преферирам да зборувам со моите играчи кога сум посовлекувална. Да, во тие моменти кога сте сами кога и нема можете... никој, по-добро. Да, кога нема никој. Вие го споменавте Парис Сен-Жермен. Македонската јавност, верувам дека не ја прифати баш најдобро таа информација дека сепак ќе си одите од Вардар. Ве очекува нов предизвик следната сезона. Македонски знаете супер, ама сега ќе треба да учите и француски. Нов предизвик, зошто токму се одлучивте да ја прифатите таа улога, да заминете тамо, затоа што имавте други понуди, така? Меѓутоа одлуката падна, да, сакате да бидете предмодник новите. Секогаш манагер ме прашуваат, а можеш да проминаш, со што имам за тебе ова екипа, друга екипа, и јас никогаш не сакам да зборувам со нив, со што јас тука сум одлично со Вардар, и јас не сакам никогаш да проминам, ама ми се јави Парис и јас Милан дека треба да одам. Јас сум многу среќен тука, многу задоволен, јас сакам да се заблагодарам се на Сергей Сансоненко, со што ми даде можност да бидам тука, и сега јас решив да одам, со што јас мислам дека треба да одам. Има некоја посебна причина, самиот тим, зошто ви е најголем предизвик токму Парис Сен-Жермен? Што е Парис, и има добри играчи, и јас сум тука 5 години, јас мислам дека треба да променам, треба да одам таму, ама ако јас нема нова понуда, јас ќе видам тука Челсиот, ако мојот председател сака. Да, сепак ќе бидете тука, меѓутоа улога на предводник на нашата ракометна репрезентација. Тоа е нешто, претпоставувам, навистина значено за нашата ракометна јавност. Пред да преминеме на тие разговори за репрезентација, уште да ве прашам, што и колку се промени во вашиот живот откако го достигнавте врвот во Европа? Добивте многу признанија и во Европа, и во Македонија, секаде признаен за ракометен тренер на 2017 година. Се променија луѓето према вас? Ви се промени нешто во начинот на животот како сте на врвот на Европа? Да, сега сите сакат да победат сите на превари, кога те гледа, е, сега ќе победиме, ама јас мислам дека јас само сум тренер, јас треба да попондам, сега сум со репрезентација и треба да идиме секога с чекор по чекор, што сега сите сакат да победат се, со што го бар да победи Лига на Чемпиони, и сите мислам дека сега ќе идиме на Европско првенство ќе победиме сите на превари со 10 разлика, и не е така. Треба да тренираме, треба да се спремаме се и ќе одиме малку по малку. Да, мислите дека е потешко и дека е поголем притисокот кога се уште не сте први, треба да го достигнете врвот, или оваа позиција кога сега сте први и сте на врвот, ама треба тоа да го оправдате или да го задржите? Која позиција е потешко? Да, е потешко сега, сушто кога, на пример, ние со Вардар, никој не мислеше дека имаме шанса да победиме. Ама после, сега оваа сезона сите мислат дека треба да победиме Лига на Чемпиони пак. Еј, чекајте. Јас мислам дека ние, нашата задача треба да биде да играме Final Four. И после ќе видиме, ама треба да се фокусираме околу четвртфинал. Што сега има, јас мислам дека кога играш Лига на Чемпиони, 10 екипи има шанса да играат Final Four, тоа јас мислам треба да се фокусираш четвртфинал, на пример, и после ќе видиме. И сега си те сакат да победат пак, и јас мислам дека е многу тешко, што никој не победи два пати следени. Навистина тежок и голем предизвик. Можете да објасните како се чувствувате во моментот кога веќе се беше решено и знаевте дека вие сте шампиони? Ние тоа го гледаме само преку снимките и сликите, но поинаку е кога вие лично сето тоа го доживувате. Како беше тогаш? Да, не веруваш. Не веруваш што никогаш не мислиш дека можеш да победиш Лига на Шампиони против Париз, против Барселона, против Веспрен. И ова момент за мене беше најдобри момент мојот живот
Најдобар момент во да, вашиот живот, да. Потоа и македонската јавност ве причека на еден посебно убав начин. Како пак тогаш беше чувството кога се вративте овде во Македонија? О, знаеме каква беше атмосферата на площадот Македонија да, и на аеродромот. За мене беше многу чудно. Сошто кога јас секогаш се бев во Испанија. Во Испанија нема оваа атмосфера, само со фудбал. Тогаш кога јас гледав како беше ситуација, кога јас разбирав како како беа сите, јас не верував. На почеток кога стигнаме на аеродром, јас гледав таму толку луѓе, јас не верував. Јас усивав многу, јас разбирав. Што се случи, разбирав. Што се случи. Да, тоа и го кажавте кога ви се обративте на македонската јавност или на самата сцена. Вие сте го кажале тоа, може би во Македонија ракометот ја има таа позиција која што во Шпанија ја има фудбалот. Навистина тоа го мислите? Таму има ваква еуфорија на фудбалските надпревари, но тука се чини дека ракометот е сепак спорт број 1. Кај нас. Да. Е многу разлика. Например, тука имам интервју во Шпанија, невозможно. Ракомет не е важно. Нема такво внимание? Само ако има најголем успех. Например, се игра репрезентација, Руско Пребезбо, ако имат победа, може би има една минута на телевизија. Ама е тешко. И тука, например, кога тренираме се, кога се има новинари, во Шпанија нема. Има многу разлика. За тоа не разбираш како се чувствуваат тука луѓето. Да ве прашуваат во Шпанија и што им, како им го објаснувате тоа што кога, се случува тука, ви веруваат? Таму се збудаше многу околу Македонија, зашто кога луѓето од Шпанија гледат слики, што се случи тука, на центера, не веруваат. Да, сите ми се јавија, еј, Раул, што се случи таму? Дали е навистина така? Имаше многу луѓе, што? Ние поведиме и е така, така е, и не објасне се. И беше фантастично. Да. Доаѓаат ли, тоа преска не ве прашав, вие си одите во Шпанија тогаш кога можете, доаѓаат ли вашите најблиски тука во Македонија? Сакаат ли да почувствуваат како живеете овде? Доаѓаат? Како? Вашите родители? Да. Вашиот секо, брат, дали доаѓаат тука во Македонија? Да. И многу сакаат да дојдат. Да, родители, пријатели, многу сакаат. Јас сум уморен, зашто секогаш треба да одам на водно, на матка. Ама, да ги однесете на интересни места? Многу сакаат да дојдат тука, многу сакаат, да. Да се случува често тоа? Да, супер. Супер. Доаѓаат, значи, на вистина, да. Одлично, ги споменавте навивачите, не само нели јавноста, секогаш со Вардар, верни навивачи комити, но тука и неутралната публика. Речи си секогаш играте пред исполнета сала. Што мислите вие за навивачите на Вардар? Нешто мислам. Јас, ке ти кажам сега што мислам, други екипи. Никој не сака да игра против Вардар тука во Скопје, што знаат дека има многу притисок, дека тука ние играме многу добар. Например, ова се свала, повидиме сите на превари со многу разлика, тогаш никој не сака да игра против нас тука во Скопје и кога играш Лига на Чампиони, играш дома, треба да биде така. Ако сакаш да успеаш, треба да победиш дома и со разлика. И ние ова се свала, подиме против Барселона, против Нанс, против Кристерстан, сите направили со разлика и се знае дека ова сала е тешко да победат. Така е, тука атмосфера. Треба да играат одлично. Имате уште еден играч плюс? Да. Се случували некогаш, не знам, несакани моменти или да има пад на атмосфера, ако Вардар изгуби, па публиката да се разочара? Сте почувствувале такви лоши моменти? Не. Секогаш се тука за вас? Секогаш и кога ние изгубиме тука проти Барселона, преклани, мислам, и публиката салата беше полна и сите навивачи со нас и сабер си напревари. И супер, секогаш. Секогаш со за пофалба. До крај. Секогаш со вас до крај, да. Тоа е одлично да се слушне. Се надевам дека така ќе биде и одново. Што очекувате да се случува со Вардар оваа сезона? Знам дека е тешко да се прогнозира, но одново истите предизвици, во секој случај дека има и промени во тимот, војднина ќе има и уште поголеми, но чувствувате ли дека сепак е возможно одново да се има една успешна сезона? Се е возможно, зашто ние сега изиграме пола сезона, до сега ние сме прво место, како ти казав, имаме ново ниво, мислам дека сега Вардар игра сите на превари супер,
ама проблемот е дека после треба да вкрстуваш со друга екипа, друга група. Тогаш треба да играш добро, кога играш на пример против Кил или против Барселона, против Париз или против, не знаеш, што треба да имаш среќа и треба да имаш здравје. Многу важно и после ќе видиме, ама јас мислам дека сега Бардар има ниво, можеме да победиме дома, ама тешко е да победиш Дадур, ама Бардар има ниво, имаме шанса да играме Final Four, не да победиме Лига на Чемпиони. Треба да одиме чекор по чекор. Да, секогаш тоа го кажувате, чекор по чекор, не сакате премногу далеку да ја гледате сликата. Што според вас мора да поседува една личност за да може да биде успешен спортист? Не мора да биде единствено ракометар. Кои се тие карактеристики што според вас мора да ги поседува една личност за да успее во спортот? Не знам. Треба да ушива кога спортува, што сега, например, родителите сакат да играт. Моја такерка треба да игра, што сака да, треба да биде професионална и не така. Треба да ушива, треба кога тренира, кога работи, треба да ушива, што е многу важно, многу важно. И после, ќе видиме, ако има услови, добро, ако нема услови, ама јас мислам дека спорт е многу важно за здравје. И не треба да спортуваш што сакаш да видеш Кристијано Роналдо. Ти треба да спортуваш што сакаш да усиваш, сакаш да чувствуваш добро и после ќе видиме, ако имаш услови и имаш шанса да видеш професионален, не се гриси, ке дојде. Да. А од друга страна, што треба еден човек пак да поседува за да може да биде успешен тренер? Знаеме дека не е лесно, пред се да бидете авторитет во доволно голема мера, меѓутоа да постои нели таа граница, од друга страна да се биде доволно близок и доволно голем пријател со играчите, нели за да се има таа доверба? Не се знае, што јас сум така, друг тренер е обратно, не се знае. Јас мислам дека еден тренер секогаш треба да научи. Сошто, јас мислам дека можеш да научиш кога еден играч игра така, кога еден тренер тренира така, и секогаш треба да научиш. И секогаш ти треба да те натираш на други. Имате некој кој што ви е посебно голем пример во оваа работа, некој тренер кој што навистина многу ве научил со својата работа, со сето тоа што го прави? Јас мислам дека главата секогаш треба да биде одворена. Отворена. Да. Секогаш. И од грешките, и од успесите. Ако ти мислиш дека еден тренер е катастрофа, знаеш каде е греши, тогаш треба да научиш каде, што не треба да правиш. Аха, тоа што не треба да го... Да, навистина е така. Добро, еве малку да позборуваме и за репрезентацијата. Ве прашав како беше кога ви понудија да стоите на чело на Вардар, а како пак се чувствувавте кога ви понудија да бидете на чело на македонската ракометна репрезентација? Да, беше многу лесно, со што зборував со председател Живко. Ми каса како ми објасни како беше ситуација и јас ние зборуваме 5 минути и беше многу лесно и јас треба да се заборадаран уште еднаш на мојот председател Сергеј Сансоненко, со што јас имав договор со Вардар и он ме дозволи да бидам селектор. Тогаш, уште еднаш. Наследувате сепак големо селекторско име на таа позиција. Меѓутоа, нели секој е приказна за себе, секој има своји визи, своји тактики, свој пристап кон работата. Направивте големи промени од како дојдовте на чело на македонската репрезентација? Што се однесува до начинот на работа, тактиките? Се е различно. Се е различно со што, например, кога ти имаш мојата екипа, Вардар, ти можеш да решиш, ти можеш да одлучиш што требаш. Што треба. Например, една сезона, јас знам дека овој играч нема да биде со мене, ама јас можам да донесам други играч, повеќе или помалку, што треба. Ама со репрезентација има, например, најдобрите пикери, ама имаш 4. Немаш бек, немаш крило, не можеш да решиш кој, не знаеш како функционира се. Тогаш треба да тренираш, немаш многу време, важно е, што имаш две-три недели, после
има пауза 5-6 месеци, се разлину и јас научив многу, која бев со репрезентација, што се разлину не можеш да тренираш како тренираш со мојата екипа. Да, сепак е голема разликата во Вардар, голем број на странци како дел од тимот, овдека нели македонски играчи. Кој е вашето мислење за македонските играчи, за оние кои што тука ги стекнувале своите основи, да, својата професионална надоградба во македонските клубови претежно, дел од нив и да, јас мислам дека имаме шанса, имаме многу играчи со ужлови. И јас мислам дека сакаме да спориме треба да играме како екипа, не како репрезентација. Што кога се игра како репрезентација, најверојатно нема шанса, што немаме најдобрите играчи на СБ. Јас мислам дека имаме многу добри играчи и сите заедно ќе имаме шанса да победиме. Ама треба да мислиме како екипа, не како репрезентација. Возможно е сето тоа да се постигне, како рековте, малку време имате? Да, ама јас мислам дека малку време имаме, ама бевме порано заедно и се играме на група, кога јас стигн да бевме последното место и сега се стигнеме прво место и треба да веруваме дека имаме шанса да победиме. Да, веќе се во тек вашите собери и вашите тренинзи. Колку време ќе имате за одмор сега околу новогодишните празници, затоа што знаеме во јануари веќе чека вашиот настап на Европското. Тренираме во сабота и недела и понеделник е слободно, два дена, и после ќе тренираме, што треба да играме пријателски на преврари во Белград. Многу малку време за одмор, многу повеќе за работа. Задоволни сте како се одвиваат досега тренинзите и вашите да, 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 да. Се многу морни, ама знаеш дека играчите секога се салат. Ама е така. И ама има добра атмосфера и јас имам доверба да играме добро. Да, рековте очекувате дека е можно да се направат успеси, но и таму различни противници. Може ли да се каже од кого најмногу стравувате или против кого ќе биде најтешко да се игра на Европското првенство? Никогаш не знаеш, што понекогаш мислиш дека овај противник е полезно и не е така. Јас мислам дека не треба да мислиме дека треба да играме многу напревари, пред напревар ќе играме против Словенија, треба да се фокусираме околу Словенија и тоа е тоа. Јас навистина верувам во вашата работа и се надевам дека ќе имаме шанса да уживаме во успеси и во секој случај дека тука ќе биде македонската јавност да навива и да го следи сето тоа што ќе се случува. Да, кажавте дека не е многу различна Македонија и Шпанија. Освен за ракометот, кога во Шпанија ќе ве прашаат за Македонија, што друго им раскажувате од овде и од начинот на кој што се живе? Сушто... за мене не е различно. Сошто јас можам да работам тука како во Шпања и можам да се веам тука како во Шпања. Јас се фокусирам околу ракомет и така е, нема разлика меѓу Шпања и... Да, а што, што ви е тука најубаво? Може би. Како? Што ви е тука најубаво? Каде ви е најубаво да одите, да го поминувате времето, кое ви е најубаво? Ама немам време. Не, јас кога имам време на центр, шетам таму, пија нешто и тоа, тоа. За мене не можам да патувам Охрид, на нешто, нешто. Јас не сакам никога моите претели доаѓаат тука, мојата жена оди со нив. Јас не можам, немам време. Таа ги превзема нивните дружби, моментите за да ги прошете. Да, матка на... Ке одиме водно, кога имаме време, се таме со фамилија, горе. Да, добро, сепак кога имате малку повеќе време за одмор, подолг временски период, за вас кој е омилениот начин да го поминете? Сакате ли понекогаш и да заминете негде да прошетате, не знам, да бидете со сопругата, со кирките, што е она што најчесто го правите ако имате неколку слободни денови? Ништо. Ја не сакам да правам ништо. Што ние сме во Скопје и понекогаш сетаме, понекогаш одиме во ресторан, ама не патуваме. Јас не сакам да патувам, не сакам да дадам никаде. Сакам да видам тука, што кога имаш време, треба да одмориш. И за мене, например, сега ке патувам во Шпања, ке се вратам една недела, ке патуваме во Белград, ке се вратиме, ке патуваме во Хрватска. И за мене, кога имаш пауза, пауза и пауза. Не сакам да правам ништо. Комплетен одмор. Да, да, да. Да. Ги споменуваме светлите моменти, тие најмногу одбележаа 2017-та, успесите, но имаше ли за вас и некои моменти кои што паметите дека ви биле тешки,
периоди кога тешко одела работата, не знам, може би проблеми со играчи, со атмосферата во тимот, сега говориме за Вардар. Имало ли такви моменти кога не одела баш најсјајно работата? Да, секогаш имаш. То, кога ти играш многу на превари, кога ти си седно 300 дена, треба да има тешки моменти. Ама јас мислам дека сите разбирате дека нека е така и играчите се однесува секогаш многу добар и до крај ние имаме успех. Да, до крај успеси, како реков, ги очекуваме и во текот нова година, навистина се надевам дека ќе биде така. Очекувате ли во голема мера 2018-та да се разликува од 2017-та? Имате ли уште од сега некои големи желби и замисли кои што сакате да ги остварите след нова година? Имаме селба, мислам да работиме така и не треба да мислиме ништо. Минатата година беше фантазнична и јас мислам дека кога ти си чемпион треба да работиш така и оваа сезона сакаме да успееме уште еднаш, знаеме дека е тешко, ама ќе се видиме. Многу е важен, бидејќи не можете да направите секогаш и се самиот. Важен е вашиот тим, вашите помошници, оние кои што се тука, ако во одреден момент Раул го нема, но и во секојдневната работа, нели, оние кои што се помошници на тренерот, си имаат својата посебна улога, па ајде неколку зборови за вашиот тим. Колку беше значено да бидат тука покрај вас, на патот до големите успеси? Помошник тренер, оние кои што работат со вас, кое вашето мислење? Како ги одбравте луѓето кои што ќе ви помагаат? Да, јас мислам дека треба помошник тренер е многу важно, со што многу јас треба да зборувам многу со него, јас треба да имам доверба. Со Вардар имам на Давид Дејвис, јас мислам дека е многу добар коуч. И со репрезентација имам на Роберто Гарција Парондо. Иста ситуација, разбира како јас мислам, со што е важно. Исто така, и се чувам многу добро мегу играчите. Да, знаете да ги слушате нивните совети, понекогаш да ја промените одлуката по нивна сугестија? Да, ние се, со што јас, јас треба да знае што мислат, кога играме, кога се спремаме, и оние зборуваат со играчите, и треба да имаш добар помошник тренер. Секогаш. Јас имам. Да, за ваша среќа, навистина имавте супер соработници. Може ли да издвоите, би сакали ли да издвоите некои играчи кои што навистина посебно ги почитувате за начинот на кој што допринеле за вашиот тим? Поединци, да ги пофалите. Има ли некој кој што навистина многу го почитувате како играч за сите нешта кои што ги направил за Вардар? Јас мислам дека ние сме екипа. Имаме многу играчи, сите се добри, сите... јас имам многу почит со сите и јас не можам да ти кажам, о, играч е супер. Јас мислам дека ние сега имаме 15 играчи, 17 играчи, сите се добри, тоа е. Сите се подеднакво важни според вас за тимот, така? Да. Чувствувате дека имате тука во Македонија веќе вистински пријатели, не единствено соработници. Луѓе кои што навистина ве почитуваат, ве сакаат и надвор од вашата работа. Имате ли пријатели? Да, да. Јас сум тука 4 години и кога јас четам, јас озборувам со сите, со многу луѓе, јас имам многу пријатели тука и кога ќе одам по Париз со сегурност ќе дојдам тука да им гледам. Да, сте размислувале некогаш на тој момент како ќе изгледа во иднина, моментот кога за прв пат со Пари Сен-Жермен ќе треба да играте надпревар против Вардар? Да, да, и може, зашто многу сакам да дојдам тука во Скопје и... Тогаш во улога на гости. И за мене ќе биде чудно, ама со сигурност ќе играме мегу нас, зашто Парис и Вардар се многу добри екипи и играат на чемпиони, и ако не една сезона ќе биде друга сезона, ама со сигурност ќе играме мегу нас. Очекувате да ви биде тешко тогаш кога ќе треба да се преселите од Скопје во Париз? Разликата е многу голема, во начинот на живот сепак е голема разликата. Има разлика, ама... Ми преса? Да, дали очекувате ви биде тешко? Тешко, да. Да, против Вардар секогаш ќе биде тешко. Сошто тука ќе биде многу тешко, што ние зборуваме како е атмосферата тука, со нашите навивачи. Ама, дај Боже, ќе играме мегу нас, што јас имам многу почит на Вардар
и јас многу сакам да дојдам тука да гледам моите пријатели. Да, ете, освен тогаш кога победувате со вашата екипа, еве и со македонската репрезентација, што е она друго што најмногу ве прави среќен? Среќен. Среќен. Многу, многу, јас мислам дека ако ти си тренер и јас мислам дека јас сум млад. Јас имам 47, ама сум млад, со што најдобрите тренери имаат 55 и 70 години. И јас мислам дека јас имам голем успех, само тренирав 4 години. Тогаш ИСО репрезентација се е добро, до сега. И јас сум многу, многу среќен, многу задоволен, повеќе не можам. Да, до сега. За кратко време, да, огромни многу кратко, се. Многу, многу кратко време, а многу големи успеси. И помина многу брзо. Ви помина брзо? Да, да, да. Изгледа дека беше вчера, кога стигнав тука. Тоа значи дека секој ден вијето и животот овдека и вашата да, работа има, на вистина. Да, многу интензитет, многу притисок, многу... Се поминува да, да, вака многу брзо. Како си го држувате вашето здравје и вашата лична кондиција со оглед на тоа што еве кажувате темпото секојдневно е многу брзо, притисок, нови предизвици, секојдневни надпревари, тешко ви е да бидете секогаш полн да, со енергија? Да, што немаш време да усибаш. На пример, ти победиш и имаш надпревар играш во сабота и после треба да играш во среда. Тогаш треба да се спремаш се и немаш време да усибаш, немаш пауза, што кога играш во сабота и имаш неделна пауза, ти треба да се спремаш се, што понеделник имаш тренинг. Тогаш се е многу, многу, многу брзо и ти понекогаш не знаеш каде си. Ти патуваш многу, ама не знаеш каде одиш. Само одиш во автобус, сала, хотел, напревар, дома и многу патувања. Патот до успехот не е лесен, но сето ова што го зборувате се исплати тогаш кога ќе се искачите на врвот и кога ќе ги постигнете своите цели. Навистина ми беше голема чест и задоволство дека ово утро дојдовте да бидете мој гостин во Македонија денес и да зборувате за својата работа и на начинот на кој што овдека живеете и функционирате. Ќе ви посакам пред се добро здравје, многу среќа и убави моменти во новата година и нормално уште поголеми успеси на професионално па и на приватно поле. Фала многу. Ви благодарам многу уште еднаш за разговорот. Фала многу. Да. Беше тоа Раул Гонзалес, гостин ова утро во Македонија. Денес, како што кажав, зборувавме можеби за најсветлите моменти кои што се случија на Македонија во 2017 година. Беа тие на спортски план, посебно во светот на ракометот, заради тоа што Македонија оваа година се го имаше својот шампион, што се однесува нели до ракометниот клуб Вардар. Се надевам дека на убав начин го започнавме и овој ден, заедно со вас и првото утринско кафе. Ако е така, имам навистина уште интересни теми и соговорници, за да ги проследите, не го менувајте каналот и понатаму бидете заедно со Телевизија 24.